Почнува ново издание на Разбистри се во сработка на јавниот сервис со Институтот за комуникацијски студии. Борбата за здрава животна средина е заедничка на институциите, инспекторите, екологистите, граѓаните. Сите треба да се вградиме во мозаикот, бидејќи од одговорноста и од посветеноста на секој од нас зависи и дали ќе имаме успех. Сега барем е лесно да се пријави загадувач, што можете да го направите преку еден допир на вашиот паметен телефон. Е како тоа изгледа во реалноста, ќе погледнеме од сторијата која што ја снимивме на терен во Пехчево. Пехчево. И во градот препознатлив по длабоките борови шуми, чистиот планински воздух се загадува. Оџаците на дрвноиндустријскиот комбинат веднаш до градот чадат се почесто, се жалат жителите. Има тука една фабрика, таа Фагос, има доста загадување. Од нив гледам оџаците секоја са бали, тоа е чудо. Тие се бочници и тоа ти. Свесни сме дека има, а не е пријавен. Не сум пријавил, но тоа го приметувам. Зошто не сте пријавила? Дека има. Тоа е па граѓанска, мисля, не грижа што се вика. Инако има фабрики, види ова да се гледа. Гледај го димот, неколку фабрики, тоа страшно загадуваат и така. Сам дим се испушта од оџаците. Сигурно има и загадување. Сте пријавили ли до сега загадувач? Сте се охрабрили ли на овој чекот? Не. Кој му може нешто на тоа? Додека разговаравме со граѓаните, снегот почна да вее. По пријава од граѓаните, инспектори за животна средина се на терен. Вршат вонредна контрола во фабриката. Ке се проверува комплетно емисии во воздух, емисии во вода, амбиентен воздух и така натаму. Надворешни веќе снимки има направено. Зголемени емисии се гледат, значи ги даваме мерење од областени лаборатории, па потоа со укажување на резултатите кои ќе ги добиеме, ќе видиме што понатаму. Инспекторката ни објасни дека поплаката од граѓаните стигнала преку Facebook страницата на Инспекторатот за животна средина. Граѓаните можат да пријавуваат загадување брзо и лесно и преку имејл и веб страницата на Инспекторатот од кое било место. Сите представки стигнуваат на една платформа и веднаш се распределуваат до инспекторите кои ќе вршат контрола директно на терен. Пријавувачите пак ќе бидат известени како постапили инспекторите и каква казна изрекле. Ваквата електронска алатка треба да ги охрабри граѓаните да пријавуваат загадување. Прашањето е како да се стигне да се контролираат сите загадувачи кога нема доволно инспектори за животна средина, велат од инспекторатот. Вербата во системот треба дополнително да ја докажуваме, макар што во овој момент гледам одредена поголема заинтересираност кај граѓаните воопшто да се осмелат да пристапат и да пријават. Во Државниот инспекторат не достига голем број на инспектори за да можеме да одговориме на барањата кои што произлегуваат од спроведување на 25 закони и 250 подзаконски акти. Тоа е значи огромна материја која што ние всушност треба да ја работиме. Сепак, вели таа, од сега еден клик може многу да промени, но потребни се и индивидуална, но и институционална одговорност, бидејќи битката за здрава животна средина и заедничка. Токму директорката на Инспекторатот за животна средина, Ана Петровска, е со нас во студиото. Господине Петровска, слушнавме дел од размислувањето на граѓаните. Очекувате ли повеќе да се вклучат и тие и да ви помогнат да ги лоцирате загадувачите? И има ли, функционира ли таа повратна врска? Им кажувате ли по извршениот надзор што сте констатирале? Да, па алатката сега што ја подготвуваме и која што веќе некое време функционира, меѓутоа не сме ја примениле, не сме ја, всушност не сме ја промовирале доволно, овозможува многу едноставно со два чекори да се пријави загадувач, што сметаме дека е многу важно оти порано праќање на представка, архива. Луѓето губат надеж, прво дека воопшто ќе стигнат на вистинското место, а понатаму откако ќе се спроведе тоа барање на адекватен начин, дека дали воопшто и ќе се излезе на терен. Значи, со олеснувањето на процесот на пријавување, очекуваме повеќе да се пријавува, особено што имаме можност преку Facebook, преку Месенџер да добиеме информација за некаков проблем во животната средина. Е, откако ќе се обратат до вас, вие треба да излезете на терен и самата споменавте, проблем е недостигот од инспектори. Како да се надмине овој проблем и како да имаме ефикасни контроли ако немаме доволно луѓе?
Од случај до случај секако ќе си правиме и приоритети, меѓутоа секаде каде што има високо загадување, каде што е загрозено здравието, нема компромиси, ќе најдеме секако начин да најдеме човек, дали ќе биде тоа наш инспектор или ќе биде овластен инспектор кој што ќе појде таму најблиско на терен, за да можеме понатаму да постапуваме. Има ли политичка волја на инспекторатите да им се дадат и да им се даде зелено светло за нови вработување, за да се подобри ефикасноста? И каде е запната работата? Предпоставам дека не е само во удобноста на фотелјата наспроти работата на терен. Имаме различни причини зашто досега немаме доволно инспектори. Едно е што фокусот, приоритетот во делот на постапувањето на инспекциите не бил доволно високо качен на приоритетот на политичарите, дефинитивно. И моите колеги кажуваат дека во минатото имало ситуации кога и покрај тоа што имало потреба да се излезе на терен, им било јавувано да се воздржат од инспекцијски надзор. Со други зборови, тоа е еден менталитет, една психологија која што е градена со години, дека има инсталации каде што не се оди и едноставно одредена селективност во постапувањето оневозможува инспекторатот да си ја врши работата, а на тој начин и се обесхрабруваат самите инспектори да постапуваат. А и граѓаните да пријавуваат? Тоа е сериозно прашање. Е сега, зошто ние уште оваа година не сме почнале да вработуваме инспектори, а потребата е евидентна? Прво, сме во екот на пандемијата, кога финансиските средства на вистина се потребни во економијата. Меѓутоа, очекувам дека и екологијата е многу важна за справување со пандемијата. Така да сметам дека ние заедно со здравствените работници сме во првата борбена линија во заштита на здравјето на граѓаните и очекувам дека за 10-11 инспектори кои што треба кај нас сега да ги вработиме, би било возможно да се обезбедат тие финансиски средства што јас ги немам во буџетот за 2021 година. Отпочната е постапка во влада, инспекцијски совет не третира како приоритет, мислам дека и во владата има сензибилитет, има разбирање за ова прашање и очекувам многу брзо, значи за еден месец да знаеме колку инспектори ќе можеме да вработуваме. Ја секако сметам 11 е бројката која што ние неопходно, особено во Скопје да покриеме, Охрид, Североисточна, Источна Македонија, Пелагонија, големи загадувачи се таму. Но на крајот ќе видиме како ќе излезе. Освен во вашиот инспекторат, проблеми со кадрот има и во инспекторатот за техничка инспекција и со нив поминавме еден ден на терен па да видиме што заклучивме. Сега одиме на лице место на терен да видиме дали се изведува проектот како што треба на лице место. Инспекторите од Инспекторатот за техничка инспекција во контрола на терен. Иако ова е едно од помалите инспекторати, инспекторите имаат многу важна улога да го контролираат ископувањето на минералните суровини како најзначајни природни ресурси во државата. Се обидуваат да постигнат, но тешко оди. Бројот на инспектори е речиси двојно помал од предвиденото, а годишно се прават и по повеќе од 1000 надзори што ја загрозува ефикасноста. Недостатокот на инспектори, тоа е по мене ќе речам на обучени инспектори, е секако голем проблем во Државниот инспекторат за техничка инспекција. Пред се во областите како садови под притисок, лифтови, електроенергетски објекти, кај што имаме само еден инспектор, а по систематизацијата се предвидени многу повеќе. Инспекторите повеќето неправилности ги лоцираат во концесиите и безбедноста на вработените. Вршат редовни најавени надзори, постапуваат по представка од граѓани или по барање на надлежните и кога е утврдена неправилност или настаната хаварија. Не се ѓат инспективните инспектори констатон дисапа регулси, пар хертопор, а цари инспектори ошти облигуар тъ бој процес вербаљ, dhe të tregon për mangësit dhe eliminimin mrena afatit 8 ditor. Njëkosisht dhe zhvillimin e procedurës për edukim. Në teren, inspektorite često se soočuvat so problemi. Nema zaštitna oprema, no ima i zakani. Koga odime në teren, osobeno koga se raboti za vonredni inspekcijski nadzori, sekoj duke ima 3-4 zainteresirani strani, koji site si vlečat na svoja strana. A nije treba da bideme među site tije, и нормално се јавуваат притисоци дали од концесионерот, дали од барањето, од барателот на представката, од подносителот на представката,
од местното население. Минералните суровини се многу важни за индустријата и се главен ресурс за развој. Но тие се ограничени и не можат да се обноват. Минералните суровини се во државна собственост без оглед на собственоста на земјиштето каде што се наоѓаат. Токму затоа, повеќе државни институции се вклучени во надзорот при управувањето со минералните суровини. Сепак, меѓу државните органи често не постои доволна координација, а надлежностите се преклопуваат. Голем проблем е и преклопувањето на ингеренции, затоа што дали ние сме надлежни над екологијата, дали Државен инспекторат за животна средина е надлежен, дали ние сме за безбедност, дали Државен инспекторат за труд, ако сме ние за безбедност при работа, да си ја гониме работата ние, ако не да не префрламе топката од еден на друг. Недоволната комуникација меѓу државните органи пак доведува до пропусти на сметка на животната средина. Недоволна комуникација, надлежности кои што се преклопуваат, колку овие недоречености и законски, ајде, дупки им оставаат простор на несовесните правни субјекти да продолжат да загадуваат животната средина? Видете, законската материја во овој момент не е сериозна пречка. Проблем е што, прво, инспекторатите не се координираат доволно и, второ, секој си ги гледа тесно своите надлежности без да ги земе предвид околностите за превентивна заштита на животна средина. Но оно што го гледаме на терен укажува на потребата, на вистина, за една сериозна координација. Имаме ли некоја сопфатна база или сопфатен регистр на загадувачи кој што вам би вија олеснила работата за да не се прават само оние адхок ненајавени контроли, туку по-таргетирано да ги насочите вашите ресурси, кои што човечки ресурси, кои што и сама да спомнавте дека се ограничени? Па тоа беше еден од моите приоритети што ми ја превзема функцијата. Значи, тоа беше мојата прва задача да видам кој инспектор е задолжен со кои инсталации. И верувајте, во Скопје имавме со одреден проблем, бидејќи заради изгорената документација не можевме да ги најдеме елаборатите за заштита на животна средина, кои што всушност треба да бидат предмет на контрола. И од тие причини побарев од Министерството за животна средина да ни даде регистр на сите издадени дозволи, елаборати за заштита на животна средина, водната книга и така натаму, издадени дозволи за управување со отпад, реализирани извози, увози, дозволи за заштита на природа, односно трговија со заштитени видови. И ние тој регистар речи сме при крај сме. Значи, многу брго ни одговори Министерството, ние дигитализиравме голем дел од податоците што беа хартиени или скенирани. И ние 2021 година ја започнуваме доста солидно екипирани, за да можеме на вистина нашите ресурси да ги насочиме таму каде што е необходно. За малите хидроцентрали се вели дека создаваат големи еколошки проблеми. Имате ли капацитет редовно да контролирате дали се почитува оној биолошки минимум? Ова е фантастично прашање и јас не знам дали се почитува биолошкиот минимум, но сме брзо да, но сме тука блиску да откриеме. Ние бараме сега од сите оперативни мали хидроелектрани за претходната година да ни дадат месечни просеци на проток, односно произведена електрична енергија. Зошто? Заради тоа што 10% од протокот всушност е биолошкиот минимум. И во ситуации кога имаме повеќе вода на терен во реките, значи во зависност од сезоната, и кога повеќе струја се произведува, очекувам дека нема проблем со обезбедување на биолошкиот минимум, од причина што западната градба обезбедува еден отвор за рибијата патека, каде што водата делумно со Тиролски запад се зафаќа за турбините, а 10% од расположливата вода треба да оди така да е димензиониран отворот, за да си оди да обезбеди биолошки минимум. И всушност, периодите кога имаме производство на струја при мал водостој, тогаш е можно да се јави проблем со обезбедување на биолошкиот минимум. За сега добивме податоци дека биолошкиот минимум фиксно секој месец се задоволува со одредена бројка како што тоа вели во дозволата. Но ние тоа ќе го провериме со методологијата за обезбедување на биолошки минимум, која што има донесено Министерството за животна средина, и верувам брго ќе го имаме одговорот на ова прашање. Дали на вистина се обезбедува биолошки минимум во текот на целата година, како што бараат дозволите? Отровен воздух, загадени реки, уништена природа, со ова се соочуваме, инспекторите постапуваат. Но што е со другите институции од Синџирот, кои што потоа треба да постапуваат по вас? Мислам на судството, мислам на обвинителството.
Видете, ние имаме и добри и лоши искуства со другите институции кои што се надоврзуваат на нашето постапување. Значи, ние кога ќе започнеме една постапка, се случува комисија за одлучување во втор степен од инспекцијската постапка заради формални некакви недостатоци на нашите предмети да досудува во корист на клиентот, на субјектот, а при очигледно прекршување на законот од страна на тој сторител. Што мислам дека не е во ред, значи, овие комисии, покрај тоа што гледаат како е уредена тужбата или прекршочната пријава, сепак треба да имаат малце поширока слика за тоа дека екологијата е во прашање, здравието и дали две зборчиња плюс или минус не достигаат или се вишок во нашата пријава, мислам дека не треба да биде причка, а некогаш токму тоа е причината за враќање на предметот. Но имаме и успешни случаи, например, маслодајна, фабриката која што имаше хаварија, испушти сериозни количини на отпадни материи во Вардар, беше потврдена нашата казна од 80.000 евра. Ви благодарам што бевте наша гостинка во Разбистрице. Ви благодарам и на вас на поканата. Почитувани, тука е крајот на ова издание. До следното видување. Останете во добро здравје. Пријатно.